Денеска имаше уште еден ден во судот во кој што, како што можете да забележите, повторно преку погрешно толкување на законите се направи еден преседан, една штета на одбраната, а во корист на специјалното јавно обвинителство имено беше побарано изземање на специјалниот јавен обвинител заради видлива пристрасност, која што барање требаше да го одлучи Советот за јавни обвинители или, доколку така сака, како што пушти едно известување обвинителката, тоа да биде направено барем со одлука. Но, како што видовте, како што СЈО ќе каже, така и судиите прифаќаат и се плаша да им се спротивстават, така што го прифатија тоа, се изгуби голем дел од денот за тоа, за жал, но се направи уште еден тежок правен преседан со кој што повторно се протежираше СЈО и повторно пред СЈО не можеше да се одговори согласно законите и согласно правилата. Господин Груевски, еве надвор дават изјава, говорите постојано, но внатре не сакавте да одговорите на прашањата на одбраната и евентуално на обвинителството. Денеска, како што кажав во мојата изјава, што ја дадов таму, бидејќи не остана простор, кој што веќе не е одбранет од наша страна, како обвинети и како одбрана. Немаше никаква потреба за да го искористам оваа дополнителна можност за бранење на одреден простор кој што не е доволно одбранет. Имено, како што кажа, во сите досегашни искажани сведочења, материјални докази и се што беше презентирано и од СЈО и од наша страна, се докажа дека она за што мене ме терети обвинителството, СЈО, дека е неточно. И на некој начин немаше потреба повторно да ги повторам сите работи од почеток до крај, вклучително и кога на крајот ќе имаме можност за завршни зборови. Подготвени ли сте за завршни зборови со оглед на тоа дека за речиси 5 месеци ова е прв процес кој што најбрзо стигнува до разрешница? Спремни ли сте за завршни зборови? Што очекувате од? Значи вака, ако се оди според правото, ако се оди според законите, ова е завршен случај со ослободителна пресуда. Ако судиите имаат интегритет, ако држат до себе и до своето знаење, својата диплома, до се она што досега го граделе како личен интегритет, и ако судот застане на страна на правдата, нема дилеми. Ова е завршен случај со ослободителни пресуди. Имате интегритет? Сепак, во јавноста просторија информации дека постои некаков договор помеѓу Зоран Заев и судиката во овој процес, Добрива Кацарска, со кој што договор, наводно било договорено, дека таа ќе добие унапредување во апелациониот суд, како член или како председател на апелациониот суд, а за возврат треба него да го ослободи и да го прогласи за невин, а мене да ме прогласи за виновен. Доколку тие шпекулации се точни, тогаш се може да се очекува. Но доколку се оди по правото, доколку се оди согласно законите и согласно сите докази што излегува во наша полза, тогаш немам дилеми дека ќе имаме ослободителна пресуда.